Знаете каде сум, така? Па да, нормално. Ама тука сум сега за да ви кажам неколку работи. Многу пати и читам коментари: „Е, Филе, збориш бурек, бурек, ама ова е витка, не е бурек“ и така натаму. Бурекот е измислица на османлиите, на Турците. Потекнува уште од 14 век, кога е направен првиот бурек. Нејсе. Ајде ќе ви кажам и тоа. Првиот бурек е направен со спанаќ. Подоцна е направен и со сирење, со зеленчуци, значи бил вегетаријански. А бурекот со месо е многу подоцна измислен и тоа го измислиле богатите, бидејќи месото е било само за богатите. Знаете ли што значи на турски зборот бюрек, како што во оригинал го викаат бюрек? Знаете што значи? Значи виткан. Виткан. Е, затоа овој бурек овде кај Баже во Слиема е постојано она што јас го кажувам, вистинскиот бурек. Тука сум за да открием една тајна и да ви кажам нешто ново. И плюс мене ме интересира една информација. Најдобриот мајстор. Зошто е најдобриот? Внатре мајсторот. Мајсторот Баже го има донесено од Балканот. Последниве неколку месеци има малце за некоја нијанса, мене ми е повкусен и подобар и баш го прашав, викам: „Баже, многу подобар станува бурек.“ Човек број еден. Јас се распрашав, вика, тројца има добри, топ мајстори на Балканот. Еден од нив бил токму овој. Го нашол во Србија. Го донел тука. Му дал стан. Добра плата. Му платил и авионските карти, вика, кога сака да одмара, Бујрун, платена авионска карта назад. Одморче, све, комплетно. Го чува како кумар на дланка. Е, затоа буречето е супер. Ама, тајната не ја кажува. Ќе пробам сега да влезам, да го изненадам низ неколку две-три прашања, многу споено, смислено. Факт е дека не можам. Јас мислам дека правам најдобар бурек, ама не е како. Плюс тоа, ова што е вртен, тоа ми прави спектакл. Ама треба да знаеш да го направиш. Одам да го изненадам. Одам со прашањето директно. Мајсторе, сите ние правиме бурек. Ама никако да го направиме вака ти како што го правиш. Во што е тајната? Можеш ли да ми откриеш нешто од тајната? Како го правиш толку вкусен бурек? Тајна е да мораш да певаш тесто, мораш да га мазиш, да га пазиш, мораш Да, сакаш да кажеш да разговарам со тестото? Да разговарам, тако е, тако е, со тестом. И да е, кад буде спремно, мора да одмара, кад буде спремно за рад, мора да га питам. Да га питаш? Да, да га питам дал могу да радим. И тестото ќе ти каже? Да? Да или не, нема ту. Добро е за рад или није добро за рад. Најбитно е брашно добро од свега. И може и музика да му пуштаме, а? Музику, наравно, и певам му уз музику и све, наравно. И му пееш, значи, а? Наравно. Сега ја слушнавте и вие тајната. Е, тоа е тајната, да го тинтраш, да си правиш муавет, да си слушаш музика, него да му пушташ музика, да го прашаш може ли да те свиткам. Затоа бурекот не е храна. Бурекот е љубов, бурекот е традиција. Кај Баже на бурек во Слиема. Friday, 8 p.m. New podcast. Слиема. Кај Баже на бурек, ремек дело. Види, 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 види. Свеж. 24/7. Вау, вау, вау. Е, ова е бурек. Кај Баже на бурек баслема.